дојдовме да го понудиме најдоброто од нашата партија, најдоброто од нашата коалиција, најдобриот млад човек кандидат за градоначалник Владко Бојковски, најдобрата советничка листа која што ќе донесе подобра иднина на граѓаните во вашата општина. Кратово мора да стане најдигитализираната општина во државата. Ке инвестираме во дигиталната инфраструктура преку воспоставување на тикетинг систем, каде што ќе се пријавуваат дефектите во склоп на апликацијата Мај Кратово. Оттука, понудата, визијата на идниот градоначалник како млад човек, кој што работи во IT секторот од 2011 година, целото искуство кој што го успеал да го изгради и да го стекне во приватни IT компании, ќе го пренесе во својот роден град. Вториот клучен проект за развој на туризмот е изградба на нов спортско-рекреативен планински центар во атарот на селата Нежилово и Каврак, преку кој ќе ја зголемиме туристичката понуда на нашата општина. Да излезете гордо, достоинствено, да заокружите бројот 12, да гласате за најдобриот градоначалник за општина Кратово, за Владко, за најдобрата советничка листа која е победничка листа и вечерта на 17-ти тука да славиме.